Младата и талентирана музичарка Викторија Захариева од Кочани е во конкуренција за победник на онлајн натпреварот Ново име, што во целост го реализираат компаниите ХТЛ Македонија и брендовите членки на групацијата Новоматик. Захариева се претставува со свое видео на натпреварот со свирење на гитара и се бори за освојување на прво место, кое ќе ѝ донесе награда од 2500 евра. Половина од парите, доколку ги добие, Захариева ќе ги донира во хуманитарни цели за помош на Славица Димитрова од Кочани. Затоа Захариева ја бара поддршката од граѓаните на Кочани и пошироко, со давање глас на линкот на Викторија со претходно најавување. Јас сум талентиран музичар и свирам на гитара, а истовремено и пеам. Овој натпревар е реализиран со цел младите од Македонија да си го покажат својот талент. Затоа ќе ве замолам за глас. Доколку ја освојам оваа награда, пола од неа ќе ја донирам на Славица Димитрова, а наградата е 2500 евра. Ајде сите заедно да гласаме и наградата од државата да дојде во нашиот град Кочани. Гласањето завршува на 30 јуни на полноќ, така што веќе на 1 јули ќе се знае победникот кој ќе ја освои титулата Ново име во Македонија. Викторија Захариева е млада талентирана музичарка која љубовта кон гитарата ја пројавува од мали нозе, од својата 5-годишна возраст. Завршува гитара во Основното музичко училиште Ристо Јуруков во класата на професор Зоран Христов и солфеж и теорија кај професорот Љупчо Ѓоргиев. Годинава завршува со своето основно образование и својата професионална определба ја гледа и понатаму во музиката и гитарата. На уписите во средно поднесува документи за упис во Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов во Штип. Ново име е нов проект со желба да се поддржат и охрабрат младите од Македонија да го претстават својот талент и да добијат поддршка за негово унапредување во вредност од 2500 евра.